Кратки најави за денес. Под мотото на страната на хуманоста, Црвен крст Охрид го одбележа светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Моштите на Свети Ѓорги Победоносец и чудотворната икона на Богородица ја осветија струга. Утре ќе се одржи детската трка на Охрид трчат. Дваесет и 6 години со распеано рибарче живее детската песна во Охрид. Европа ја слави 80 годишнината од денот на победата над фашизмот. Со дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Максималната дневна температура изнесуваше 21 степен Целзиусов. Антициклон ќе донесе стабилно и суво време во најголем дел од Централна Европа. Облачно со повремени врнежи од дожд ќе има во западниот дел на Иберискиот полуостров, каде што се позиционира нов циклон кој создава нестабилност над Португалија и Западна Шпанија. Во најголем дел од Европа превладуваат температури кои што се под вообичаените за овој период од годината. На Балканот утре ќе превладува променливо облачно време со повремени врнежи од дожд, особено во западните и централните предели. Локално постојат услови за појава на грамотевици и невреме. Максималните дневни температури ќе се движат од 16 до 26 степени. Во Македонија во петок во утринските и предпладневните часови ќе превладува претежно сончево и ветровито време со појава на локална облачност. Во попладневните и во вечерните часови развојна нестабилност што ќе услови врнежи од дожд и грамотевици, ветровито и посвежо време со пад на дневните температури. Локално постојат услови за појава на невреме. Ќе дува засилен западен и југозападен ветер. Минималните температури ќе се движат од 3 до 11 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 14 до 25 степени. Во Охрид во петок во првата половина од денот ќе имаме претежно сончево време со појава на локална облачност. Попладне и навечер нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе дува засилен југозападен ветер. Минималната температура од 7 степени, додека пак дневната ќе достигне до 21 степен. Во Охрид во сабота во утринските и предпладневните часови ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Во попладневните часови врнежите ќе престануваат и ќе настапат повремени сончеви периоди. Минималната температура од 9 степени, додека пак дневната ќе достигне до 15 степени. Во недела по свежото утро и температура од само 5 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и со температура до 18 степени. Во Охрид во понеделник претежно сончево, ветровито и свежо време со појава на локална облачност. Во текот на денот ќе дојде до зголемување на облачноста. Минималната температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 15 степени. Доживеете врвен квалитет на живење во современиот Порта Скопје Бајадора. Стамбено-деловен комплекс, символ на луксус, удобност и сигурност. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки.
Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ. Со положување свежо цвеќе на спомен бистата на големиот хуманист Анри Динан, денеска Охридскиот Црвен крст оддаде почит кон основоположникот на најголемата хуманитарна организација во светот. Неговиот роден ден, 8 мај, се одбележува како Светски ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Движењето кој представува најбројната армија на светот со преку 20 милиони волонтери во 192 држави, чија мисија е помош и олеснување на страдањата, годинава прославува под мотото "На страната на хуманоста". Под мотото "На страната на хуманоста", Црвен крст Охрид како дел од глобалната кампања на Меѓународната федерација го одбележува Светскиот ден на Црвениот крст и на Црвената полумесечина. 8 мај е востановен во чест на роденденот на основоположникот на идејата за ова најголемо светско хуманитарно движење Анри Динан. На овој ден важно ни е да го истакнеме значењето на секој поединец за подобрувањето на животот во заедницата, а воедно да изразиме почит, признание и благодарност кон волонтерите, партнерите и поддржувачите за нивната несебична поддршка, кажа председателот на Црвен крст Охрид Сашо Точков. Го правиме тоа цела година, но во текот на оваа недела на Црвениот крст потенцираме особено кон младите и кон нашите сограѓани да бидат дел од хуманоста, да бидат дел од нашите активности, бидејќи само така можат да се изразат позитивно. Знаеме во какво обкружување, во каков свет, во глобални рамки живееме, колку тешки и големи предизвици имаме, но сепак не заостануваме, односно не се откажуваме. Пред спомен обележието на Динан пред седиштето на Охридскиот Црвен крст, кое е единствено во земјава, се поклонија представници и волонтери од Црвениот крст и делегација од Советот на општина Охрид. Честитки за успешната работа и посветеноста до волонтерите и раководството на Охридската организација упати председателот на Градскиот совет Перчо Божиновски. Заедно како локална самоуправа, како општина Охрид и Црвениот крст Охрид, навистина треба да ни биде во преден план хуманоста и она што го имаме како заедничка цел, а тоа е помош на граѓаните, на сите оние ранливи категории и сето она што ние го имаме како надлежност во однос на Советот на општина Охрид и сите оние активности кои што заеднички ги имаме со Црвениот крст. Хуманоста, добрината и сите овие активности нека траат во овај недела на Црвениот крст, така што
во тој знак и нели денешниот ден нека се одбележи како поддршка на сите граѓани и како една заедничка порака која што упатуваме со Црвениот крст. Во неделата на Црвен крст до 15 мај, Црвен крст Охрид организира бројни активности со цел подигнување на свеста за значењето, мисијата и визијата на организацијата. Објавен е конкурс за литературни и ликовни дела за сите млади од основните и средните училишта во Охрид и Дебрца на тема Гласот на хуманоста. Вчера на Факултетот за туризам и угостителство во соработка со службата за трансфузиона медицина беше организирана успешна крводарителска акција со студенти и соопштата популација. Во понеделник на 12 мај од 9 часот во седиштето на Црвен крст ќе започне отворен инфодент за децата од предучилишните установи и учениците од основните училишта во Охрид и Дебрца, каде преку промотивни материјали и видеопроекции ќе се запознаат со мисијата и движењето и со тоа како се станува волонтер. Продолжуваме во оваа недела на Црвениот крст со истакнување на наши хумани сограѓани, на нивните дела, без оглед дали се тие мали или големи, но придонеле за подобрување на животот во заедницата. Не сакам да откривам сега имиња, но во текот на оваа недела ќе видите за наши сограѓани кои што навистина придонесуваат за развој на хуманоста овде и развивање и поттикнување на хуманоста кај другите. Исто така сакам да кажам дека од 8 до 15 нашите дисеминатори, оние кои ги шират знаењата за Црвениот крст, ќе имат неколку работилници и сесии со најразлични групи, целни групи, од млади деца до возрастни, каде што ќе можат да ги искажат оние знаења што ги имат за Црвениот крст, а се со цел да се поттикне хуманоста и да се научи што значи ова најголемо светско движење со преку 20 милиони волонтери во 192 држави во светот. Црвен крст Охрид брои над 1000 волонтери, од кои половината се активни, додека бројката на членови е далеку поголема. Охридскиот Црвен крст е еден од најдобрите, најорганизираните и најуспешните помеѓу 33 општински организации во државава. Струга ја продолжи дневната традиција. Вчера попладне се одржа најголемата торжествена литија во чест на заштитникот на градот Свети Великомаченик Ѓорѓи. Со торжествена ѓурѓовденска литија Струга се поклони на патронот Светиот Великомаченик Ѓорѓи, илјадници, верници и свештеници, монаштвото од Бегорскиот манастир и сестринствата со чудотворните мошти на светителот го осветија градот на мостовите. Верниците почит му оддаваа, стоејќи на двете страни на улиците и поздравувајќи ги моштите со фрлање цвеќе. Она што ја карактеризира оваа литија, како и претходните, присуството на честните мошти на Свети Георги од манастирот во Рајчица, исто така неговата чудотворна икона од неговиот истоимен храм, овој прекрасен храм на Свети Георги во градот Струга, но и како надополнување оваа година за прв пат го имаме присуството и благословот на иконата на Пресвета Богородица Гликофилуса, односно Сладколюбива. Тоа е една икона која што потекнува од Света Гора, а неодамна верна изобразба на таа икона беше донесена во Бигорската света обител. Гледката величествена, покрај биењето на камбаните, пеењето на свештениците беше пропратено со хор и оркестар. Стружани од најмладо до најстаро, велат овие денови за нив се посебни. За секој стружанец овој празник представува нешто навистина возвишено и навистина е огромна честа да се биде дел прво од овој ваков торжествен настан, а да се носат моштите на великомаченикот и на заштитникот на Струга, навистина едно огромно задоволство и чест. Овој настан, јас она што го доживеав овде и денови претходно, ми е особена радост што сретнав премногу мои пријатели од други вери и националности. Ова нешто величествено, значи оваа година, како и секоја година, пак се собра Свети Георги, оваа година ги собра сите луѓе од цела Македонија, а можам да кажам пак од целиот свет, како минатите години. Да му благодариме на победоносецот, што секоја година се помногубројни сме. Литијата е одлика на долгата струшка православна традиција. Овој величествен духовен настан денес една од најголемите литии на Балканот. Се негувала 2 векови, а е возобновена последниве 16 години. Утре, стадионот Билјанини извори ќе блесне од енергија, насмевки и детска радост.
Со почеток од 10 часот ќе се одржи Охрид трчат, детска трка 2025, на која ќе учествуваат сите првачиња од основните училишта во Охрид и Дебрца. За најмладите, трчањето е авантура полна со насмевки и забавни моменти, да ги мотивираме децата да спортуваат, да се дружат, да развијат физички вештини, да бидат тимски играчи и да играат фер, порачуваат организаторите. 26 години живее детската песна во Охрид. Фестивалот Распеано рибарче изминативе години создаде 500 детски песни, а на сцената продефилираа повеќе од 3000 деца. Се одржа 26-тото издание на детскиот фестивал Распеано рибарче. Во спортската сала Билјанини извори. За прв пат на сцената настапија 38 изведувачи, а беа испејани 33 нови композиции. После првата изведба предвидени се уште неколку приредби. Прв пат после 26 години на нова локација го направивме и видовме дека можеме да го организираме и на мали, и на големи терени, па и на најголеми во овој случај. Беше во спортската сала Билјанини извори. Се си беше безпрекорно добро. Имавме рекорден број повторно на учесници, 33 песнички, 38 пејачи и вкупно околу 100 дечина со сибалетските групи. Имавме прилика летото и на Долни Сарај, на голема захтевна сцена ја наполнавме и го направивме како што треба. Изминативе 26 години фестивалот Распеано рибарче создаде повеќе од 500 детски песни. Некои од нив до ден денес се пеат, а на сцената во хорот и танцовите групи магијата на јавниот настап ја почувствувале над 3000 деца. Одлично поминавме, дечињата беа безпрекорни, весели, разиграни, со колешката Бети Завеска, двете кореографки. Голема благодарност до училиштето Григор Парличев, што ни беше во пресред за дечињата тука да се подготвуваат. Голема благодарност до родителите. Во песнарката ги има сите песнички во кои се зборува за езерото најмило, за бранчињата, за кученца, за магијата на добрината, за земја Галенија, значи за учителки, за математика, за нашата татковина Македонија, да, песните, 33 песнички, 38 учесници. Фестивалот Распеано рибарче го создаде сега покојниот Коле Петкукевски, човекот кој што ја сакаше естрадата, иако по професија беше машински инженер, но во срцето беше наклонет кон музиката, танцот, пеењето. Распеано рибарче низ годините прирасна во бренд на градот Охрид, кој редовно добива поддршка од локалната самоуправа. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 53 годишно лице од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Пријавениот поранешен директор на јавното предпријатие Колекторски систем Скопје, подрачно оделение Охрид, во периодот од 2022 година до август 2024 година не воспоставил прецизен интерен протокол за реализација на прекувремената работа, при што било невозможно реално евидентирање на редовната и прекувремената работа. Не можело да се утврди времето на извршување на прекувремената работа, а исто така не можело да се утврди по чиј налог била извршувана прекувремената работа. Со тоа, тој ги пречекорил границите на своите службени овластувања и на дел од вработените им овозможил противправна финансиска корист, со што предизвикал штета на предпријатието за сума од околу 2.880.000 денари, информираат од СВР Охрид. Почитувани гледачи, ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Имајте пријатен ден.